Дали ќе дојде време кога ќе треба да се засукаат ракавите и да се меси леб. Владата возврати на пекарите дека сепак граѓаните ќе јадат леб со замрзната цена од 33 денари до 31 мај годинава. Субвенции за како што претходно рече Бектеши, бојните профитери нема да има. На бизнисот им порача да се снаоѓаат на регулираниот пазар. Донесовме одлука и за престанок на важење на одлуката за субвенционирање на електрична енергија. Утре најверојатно би требало да биде објавено во службен вестник, согласно мрежните правила и согласно договорот што го има ЕСМ продажба со сите производители, на таков начин ќе постапи и ќе почне да ги информира дека во одреден период ќе треба да најдат друг снабдувач со електрична енергија. Од владата со порака до пекарите кои се закања дека нема да произведуваат леб, инспекции ќе бидат на терен и никој нема да биде помилуван. И секако дека Комисијата за заштита на конкуренција, Државниот пазарен инспекторат согласно Законот за трговија, согласно Законот за заштита на потрошувачите, таму има одредби кои би требало да ги утврдат од надзорите што би ги направиле. Граѓаните со кои поразговаравме со поделени мислења. Едни сметаат дека владата направи добар потек, други дека треба да им се помогне на компаниите. Тука треба да се размисли и причината на овие леп што произведуваат, дека тие имаат тамо трошоци, имаат ангажмани, давање, зимање, плаќање и тие со тоа го компензират нивниот приход. Па би требало да се размисли убаво, затоа што и едните се во право и другите. Ако овие можат да ги изголемуваат цените, а не ги намалуваат, дали треба владата да не го има предвид тоа? Пекарската индустрија денеска посочи дека ќе донесат заедничка одлука со останатите засегнати страни и ќе излезат во јавност со собствен став, откако одлуката ќе биде објавена во службен вестник. Вчера пекарите рекоа дека ќе ги изгаснат печките и ќе престанат со производство на леб доколку им се укине субвенцијата. Од владата велат дека цената од 33 денари најчесто се злоупотребува во Скопје.